Kako je prvo Orhan ili jas kako? Dobro, počitovani građani, vlada je celosno posvetena na realizacija na našata strateška cel za integracija vo Evropska unija. Во овој процес не само што ја гледаме нината на нашата држава како полноправна членка на Унијата, туку и како модерна, економски стабилна и просперитетна држава која ги исполнува највисоките европски стандарди. Нашата визија за модерна и Македонија повторно твоја е заснована на принципите на инклузивност, владење на правото и економски развој, што ќе ни овозможи да бидеме рамноправен партнер во европското семејство. Денес ви ја представуваме нацрт реформската агенда за периода 24-27, односно 2024-2027 година, која е резултат на нашите посветени напори да го унапредиме економскиот раст и стабилност на нашата земја во рамки на планот за раст за земјите од Западен Балкан. Овој план иницииран од Европската комисија има за цел да ги намали економските диспаритети на државата и Европската унија, нудејќи им на граѓаните пристап до придобивките на Унијата уште пред официалното членство. Нашата реформска агенда се темели на 4 основни столбови. Зајакнување на економската интеграција со единствениот пазар на Европската Унија, овој процес ќе го зголеми нашиот пристап до пазарите, ќе ја подобри трговијата и ќе ја поттикне регионалната стабилност. Продлабочување на регионалната економска интеграција преку зголемена соработка со нашите соседи во рамки на заедничкиот регионален пазар, ќе создадеме посилна и поотпорна економија, забрзување на фундаменталните реформи. Овие реформи се клучни за нашето усогласување со законодавството и стандардите на Европската Унија, овозможувајќи брз економски развој и значителни придобивки за сите наши граѓани. Зголемување на финансиската помош за реформите со финансиски пакет од 6 милиарди евра, од кои 2 милиарди се грантови, економијата ќе добие значителна поддршка за спроведување на реформите и постигнување на целите. Според формулата, за нас треба да припаднат 750,4 милиони евра за периодот од 2024 до 2027. Реформската агенда за периодот 2024-2027 треба да биде усвоена од Европската комисија, со што ќе се отвори можноста за подпишување на договор за механизмот за реформи и раст и договор за заем. По ратификацијата на договорите, пак ќе биде поднесено барањето за повлекување на првата транша во висина од 7% од алокација на средствата, односно околу 52,5 милиони евра. Почитувани, реформската агенда е подготвена во тесна соработка со Европската комисија и ќе опфати приоритетни области, како што се реформите на јавната администрација, енергетската транзиција, сајбер безбедноста, дигитализацијата, развојот на човечкиот капитал и подобрување на деловното обкружување. Овие приоритети се клучни за подобрување на квалитетот на живот на нашите граѓани и за обезбедување на долгорочна стабилност и напредок. Наша одговорност е да осигуруваме дека сите мерки и чекори предвидени во реформската агенда ќе бидат успешно спроведени, дека ние ќе искористиме ова историска можност за забрзан економски развој и интеграција во рамките на Европската Унија. Секој чекор што го преземаме, секоја реформа што ја спроведуваме е во насока на натамошно имплементирање на европските стандарди. Ова влада нема да застане пред ниту еден предизвик. Ќе продолжиме да работиме со целосно посветеност и решителност за подобра иднина на нашите граѓани, затоа што знаеме дека нашата иднина е во Европа. Ви благодарам. Почитуван председател на владата, почитувани представници на медиумите, би се надоврзал на делот за преземените обврски во светло на нацрт реформската агенда 2024-2027, која што ќе остане како нацрт се до финалното усвојување од страна на Европската комисија, преземајќи ги најголем дел од приоритетите кои нашите институции ги воделе со Европската комисија, јас заедно со тимот од стручните служби во Министерството за европски прашања, Министерството за финансии и сите надлежни министерства, се разбира и самата влада, од првиот ден посветено работевме на зададените обврски, фокусирајќи се на клучните проекти, а чие успешно исполнување го сметам за едно од најважните постигнувања во првите 100 дена од мандатот на новата влада.
Според информацијата проследена од Европската комисија, според формулата од регулативата за инструментот за реформи и раст, усвоена од страна на Европскиот парламент и Советот на Европската унија, како што нагласи претходно и премиерот, Северна Македонија треба да добие 750,4 милиони евра за периодот 2024-2027 година. Овие средства ќе бидат условени со реализација на конкретни квалитативни и квантитативни чекори поврзани со мерките за планираните реформи. Или со други зборови, а со заокружени бројки, 250 милиони евра ќе се добијат како грант или неповратни средства за инвестициски проекти, додека 500 милиони евра ќе се обезбедат преку заем со исклучително поволни услови, со почеток на отплата од 2034 година, со рок на враќање до 40 години и со многу поволна каматна стапка, од кои 250 милиони евра се за реализација на реформите, односно директна буџетска поддршка, а преостанатите 250 милиони евра ќе се искористат за инвестициони проекти. Премиерот се осврна на содржината и столбовите на планот за раст и реформската агенда. Јас нема да должам многу, само ќе се осврнам конкретно на предвидените реформи. Конкретно ќе работиме на зајакнување на јавната внатрешна финансиска контрола, зајакнување на системот за јавни набавки, декарбонизација и обновливи извори на енергија, соларна и ветерници, усвојување на систем за трговија со емисии на газ, енергетска ефикасност и справување со загадувањето на воздухот. Тука спаѓа и развојот на образованието и вештини преку реформи на средното стручно образование, како и реформа на државните јавни предпријатија, особено во поштенскиот и железничкиот сообраќај, вклучително и воведување на интелигентен транспортен систем, зголемување на е-услугите во царинското работење, подобрување на деловната средина преку зајакнување на инспекторатите и зголемување на инспекцијските надзори, поддршка за работата на малите и средните предпријатија. Во делот на владење на правото, развој на демократијата преку реформа за изборно законодавство, зајакнување на независноста, квалитетот и интегритетот на правосудството, борба против корупцијата и организираниот криминал, донесување на нов кривичен законник и закон за кривична постапка, согласно стандардите на ЕУ и другите приоритети кои во интерес на времето не би ги набројил сите. Надоврзувајќи се на мојата предходна пресконференција, кога се осврнав на неискористеността на ИПА фондовите, зборував за потребата од јакнење на капацитетот и политиката за задржување на кадрот во структурите за имплементирање. Во тој контекст, во функција на имплементирање на реформската агенда, ќе биде направена анализа за евентуална потреба од создавање на дополнителна структура или користење на постојната, со нејзино зајакнување или проширување, а која што ќе има за цел со сите ресурси и капацитети да обезбеди економска стабилност, одржлив раст и добар квалитет на живот за сите граѓани. Само и на албански. И на албански да го читам пресот. Тендаруар Кријминистр, тендаруар професуста Медјаве, дотки шадашур тендалида шаме пјесен пар детюриме тендармаран, куадр та драфт агендас реформуа се 2024-2027. И циле до тембете драфт дери на миратимин përfundimtarën nga Комисиони Европијан. Дуке марë përsi për пјесен мët мадет e приоритетеве që институционат тона и удхочен ме Комисионин Европијан, унë bashkë me екипи në shërbimeve професионале на Министрин e Дрецис dhe Министрин e Финансаве, bashkë me të gjitha Министрит компетенте, natyrisht edhe vetë qeverin, që nga dita e parë kemi punuar me përkushtim në obligimet e caktuara, duke u fokusuar në projektet kryesore, përfundimin me sukses të të cilave e konsideroj një nga rritjet më të rëndësishme në 100 ditën e parë të qeverisë së re. Si pas informacionit të përcjell nga Komisioni Evropian, si pas formulës e regulativës për instrumentin e reformave dhe rritjes të miratuar nga Parlamenti Evropian dhe Këshilli IBS, ashtu si që të këthoj më parë edhe Kryeministri, Republika e Maqedonisë së Veriut duhet të... Во период 2024-2027, овие сервиске се условат со конкретни чекори квантитативни и квалитативни со планираните реформи. Друго кажено, 250 милиони ќе се земат како грант или неповратни средства, додека 500 милиони
ќе бидат заем со поволни услови со враќање од 2034 следните 40 години со ниски стапки, додека 250 милиони ќе се дире 250 други за инвестициони проекти. Конкретно во рамките на Реформската агенда ќе работиме на контрола на јавните финанси, зајакнување на јавните набавки, декарбонизација и обновливите избори, усвојување на системна трговија со емисии на газ, енергетска ефикасност. Ова опфаќа и развивање на образованието, стручно средно и реформиране на државните предпријатија, особено во поштенската комуникација, зголемување на услугите во царините, зашто ќе се зајакнуваат инспекторатите и инспекцијските надзори кај јавните големи, средни и мали предпријатија. Зајакнување на независноста на судството, борба против корупцијата и организиран криминал, одобрување на нов кривичен законник, согласно стандардите на ЕУ и другите приоритети кои во интерес на времето нема да ги одбројам. Ви благодарам. Увања овие 7%, овие 52,5 милиони евра, кога треба да бидат достапни за нас и отприлика со кои проекти би се аплицирало? Мислам дека во неколку наврати министерот за транспорт спомна дека патната и железничката инфраструктура долж коридорот 10 ќе биде приоритет и дека најверојатно ќе се потрудите да обезбедите пари во овој дел. И второто прашање ми е, денеска на седница на влада беше нели најавено дека ќе помине онаа точка за парите за капитални проекти на општините, па дали помина, кога ќе биде распишан јавен повик од страна на Министерството за локална самоуправа? Благодарам на прашањата. Што се однесува до првото прашање, приоритети ќе бидат сите коридори кои што минуваат низ Македонија, и тоа е она која што е многу важно да се напомене. И коридорот 8 и коридорот 10. Со истата посветеност ќе работиме и на коридорот 8 и коридорот 10, бидејќи за нас тие два коридори се многу важни. Што се однесува до коридорот 8, имавме пред почетокот на седницата на влада комуникација со официјални лица од Брисел, од Европската комисија, но и од банките кои што даваат грант или заем за овој проект, тоа се Европската банка за обнова развој и Европската инвестициска банка. И мислам дека после денешниот состанок, дури и на нив им е прилично јасно дека вака како што е концепиран проектот, представува озбилен проблем. Не можам никогаш, како председател на владата, да ставам подпис на проект, да потрошам пола милиарда пари на моите граѓани, за проект кој што завршува на половина тунел во слепа улица. Додека сум јас премиер, тоа нема да се случи. И второ, бидејќи бев жртва на обид за подкуп поврзан за тој проект, јас кажав дека ваков каков што е, никогаш нема да го подржам, бидејќи тука не станува збор само за пари на македонските даночни обврзници, туку и на европските. Не сме ние како сите други, не сме ние како што мислат дека ќе дојдат едни, па ќе заминат други и така натаму. И истото ќе функционира, истиот принцип, понуди проценти, сета работа ќе се заврши. Вака како што е, ние нема да го подржиме, јас додека сум председател на оваа влада. Морам да признам дека од страна на нашите соговорници од Брисел, тоа беше со голема загриженост прифатено. И добивме уверување дека истото ќе биде проследено. Од друга страна, втората наша голема грижа е што овој проект не е цел. Очекуваме иста таква посветеност и загриженост како што ние манифестираме од бугарска страна, односно
другата половина од тунелот да биде завршена, но и оние 5-6 километра со кои што ќе треба истиот да се поврзе со веќе постоечката пруга од бугарска страна, затоа што нас ни треба целиот коридор, а не ние да потрошиме пола милиарда евро овдека, а тие да не направат ништо. Ќе ве подсетам на еден таков проект, тоа е граничниот премин Клепало, кога од македонска страна се беше завршено и патот и граничниот премин и се од бугарска страна не беше ништо завршено, и ќе ве подсетам дека ние го привршуваме, ако се биде како што треба, до крајот на годината ќе биде завршен експресниот прат кој што ќе ја поврзе земјава со источниот сосед, кој што ќе заврши некаде после Крива Паланка. Така што ние посветено работиме на коридорот 8 и ќе продолжиме, но очекуваме иста таква посветеност и ист таков жар од страна на нашиот источен сосед, бидејќи овој коридор е потребен како стратешки коридор цел, не само секција по секција, за која што ние треба да плаќаме пари, вие ќе треба да плаќате пари за проект кој што ќе заврши на половина тунел во слепа улица. Што се несува за првото прашање, односно за второто прашање, а тоа е повикот за финансирање на проектите од локалната самоуправа, владената седница во тек, и исто така го делам вашето очекување дека во текот на денот ќе биде таа точка позитивно усвоена и од утре веќе преку Министерството за локална самоуправа ќе можат општините да аплицираат за проекти, а набрго денеска и да почне реализацијата на истите. Добар ден. Да, може да продолжим. Имам две прашања. Првото ми е до двајцата и до премиерот и до министерот. Министер, минатата недела во телевизиско интервју кажавте дека како коалиција Влен инсистирате на рокот од 6 месеци, пардон, и дека до декември треба да се изнајде начин како да се дојде до уставните измени. Останувате ли на овој рок и премиера до вас? Вие велите од друга страна со рокови не работите, но коалицијскиот партнер споменува декември. Па имам уште едно прашање. Прво морам да напоменувам дека тоа е тема која што беше разговарана и во текот на формирањето на владата, без тоа да биде ставена на маса како ултиматум, но како грижа за да се забрза интеграцијата на земјата во Европската Унија. Во таа насока сме сакале да даваме дополнителна динамика во почетокот на владата, за да дополнително сите заеднички се фокусираме на тоа како би нашле заедничко решение. Во таа насока секако дека има многу големи чести средби и помеѓу представниците на владата и пошироко, и јас сметам дека за проблемот на уставните измени, кои што секако дека не зависи само од нас, ќе се најде решение кое што дефинитивно ќе го одблокира патот на земјата кон Европската Унија. Ставот наш го знаете, го слушнавте ставот и од министерот за европски прашања. Ние сме за решение, ние сме за одблокирање на евроинтегративните процеси, ќе работиме посветено во таа агенда, но од другата страна треба да имаме партнер со кој што ќе можеме да комуницираме. 28-29, ако не се лажам, октомври се таму закажани изборите, до тогаш тие имаат техничка влада. После тоа се надевам дека ќе има политичка влада и се надевам дека со таа политичка влада ќе можеме да седнеме на маса и да најдеме заедничко решение со кое што конечно дециниската блокада која што ја имаме како држава и како граѓани ќе биде тргната и ќе можеме да продолжиме кон евроинтегративниот процес, бидејќи граѓаните кај нас се соочија со таков тип барања и понижувања како ниту едни граѓани кои што се дел од сите земји кои што беа порано дел од источниот блок кога пристапуваа кон членството во Европската Унија. Ке подсетам, скоро 20 години сме кандидати, скоро 25 години откако го потпишавме договорот за стабилизација и асоциација, дури и пред некои земји членки, но за жал поради непринципиелни барања и поради би рекол политичари дома кои што на сметка на собственото богатење и корупција прифаќаа се и се што, ние не сме во можност да продолжиме понатаму. Нашиот став е принципиелен, за се треба двонасочна улица, остануваме посветени, реформскиот план е она за која што денеска зборуваме, овој реформски план е дел од ЕУ агендата, продолжуваме понатаму да работиме за полноправно членство во Европската Унија, ќе ги решаваме домашните проблеми, ќе правиме реформи, тоа што е до нас ние ќе го завршиме, но за жал овој процес не зависи само од нас.
И второто прашање, премиера, само до вас, произлегува од вашето телевизиско гостување вчера. Споменавте за евентуалната дестабилизација, дека станува збор за структура со многу пари која не е моќна, ако добро ве цитирам, да организира масовни и долготрајни протести, но има моќ да потплати одредени банди да предизвикуваат меѓуетнички тензии и инциденти. За какви инциденти станува збор? Имате ли некаков превентивен план како власт? Рековте дека не треба да се наседнува на таквите провокации. Благодарам. Да, ги следиме однесувањата на овој тип на грбот на граѓани обогатени политичари и бизнисмени. И од нивното однесување можеме да заклучиме дека се немоќни да мобилизираат и магнетизираат долготрени протести, таква е нашата анализа, без при тоа да предизвикаат меѓуетнички инциденти, етничко омраза, нетрпение и така натаму. И затоа во периодот што следи ќе има провокации. Тоа беше мојата изјава, ако правилно цитирате, и ќе следат таков тип на провокации, затоа ги замолив граѓаните да бидеме мирни, затоа што ние имаме цел да се развиваме, да одиме напред, да носиме инвестиции, да градиме, да го исправиме она кое што беше спротивно. А што е тоа? Ги слушам вчера од СДСМ, велат се справиле со 2-3 кризи, таму не знам како го нареко тоа. Направив една едноставна анализа. Ве повикувам и вас, медиумите. Државниот долг за време на владењето на СДСМ за 6 години е зголемен за фантастични 4 милиарди евра. На тој начин треба да ги решаваме проблемите? Да ја задолжуваме земјата и неродените генерации? Не, ние немаме таков пристап на работите и затоа тоа што тие го уништија, ние ќе го обновиме. Тоа што тие го урна, ние повторно ќе го изградиме, тоа го очекуваат граѓаните од нас, но нема неродените генерации да ги изложуваме. За 6 години државниот долг го зголемиле за 4 милиарди евра. Периодот 1.1.2018, нема да ја земеме 2017 како репер, бидејќи таа е нели здружена година на таа техничка влада и првата влада на Зоран Заев, па се до 31.12.2023, еве 24-та ќе тргнем. 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-та, 23-та. 6 години, 4 милиарди евра поголем државен долг. Ете така ги решавале проблемите, со ваши пари. Трошиле ваши пари, краделе ваши пари, пари на народа. Затоа, тоа што гурна ние ќе го изградиме, тоа што тие го уништи, ние ќе го обновиме. Бугарскиот амбасадор во земјава кажа дека тие се отворени за диалог, но дека препреговарање на договорите не би имало никакво. Имате ли некакви други креативни решенија за ова прашање, доколку Бугарија не е подготвена да разговара или да препреговара? Да, почекаме да видиме да се избере политичка влада, да ги отвориме, да отвориме диалог. Ние сме соседи, ние треба да градиме добрососедски односи. Впрочем, имаме ние таков еден договор, тоа е договорот за добрососедство. И тој треба да биде основа за да можеме да продолжиме понатаму. Овие додатоци од типот на француски предлог може да имаат додаток уште еден француски предлог плюс и така натаму и така натаму. Јас сум убеден дека нашиот источен сосед ако го гледа и својот интерес, тогаш ќе му стане јасно дека процесот на преговори мора да почне за нас ако сакаме да имаме една целина како Балкан, која што ќе биде дел од Европската Унија. Убеден сум дека таму има политичари кои што тоа сакаат да го видат. Само кратко прашање, каде во реформската агенда е судскиот совет? Судскиот совет и реформите во правосудството не ни требаат реформски агенди за да ги видиме. Тие се наш врвен приоритет. Тие се мој личен прв приоритет и така и ќе бидат и веќе разгледуваме модели, веќе се консултираме со определени експерти кои што замоља на истината се малкумина, неколкумина кои што доставиа некаков свој поглед за како ги гледаат реформите, но нас не ни требаат реформски агенди, ниту некој од Брисел да ни каже, ниту некој не знам од каде да дојде да ни каже. Имаме доволно капацитет, ако треба ќе ангажираме на дворешни соработници, но треба да си направиме реформа, ако сакаме да одиме како држава напред, но таа реформа треба да е прва во главата на политичарите и на оние кои што работат во правосудството. Ако не направиме реформа во главата,
сите хартии што ќе ги напишеме ќе бидат само празна буква на хартија и ништо нема да бидат тоа применето. Вие споменавте преска кога зборувавте за коридорот 8 дека некој ви нудел подкуп. Кој ви нудел подкуп да. И кога, бидејќи рековте сте ги известиле партнерите оние со кои што сте имале состанок од Европската унија? Па нормално дека тоа не оди јавно на емисија или тоа не оди на отворена емисија, па или пак документ со кој што треба да се подпишеме заедно дека јас ти нудам подкуп, па ти го прифаќаш или не. Се знае тоа како оди преку канали за комуникација. И јас себе лично кажувам, и на нив им го кажав тоа, и на цела македонска јавност, дека за коридорот 8, секцијата 3, пругата, беше врз мене, имаше обид за да ми биде понуден подкуп, со кој што јас, како претседател на владата, би подпишал прифаќање на оваа тендерска документација, која што истекува на 17. септември овој месец, и затоа кажав дека се додека сум јас претседател на владата, овој тендер кој што е тековен и кој што завршува на 17. септември, нема да го прифатам, затоа што, ви кажав, која е причината техничка, но и морална. Завршија времењата на таков тип комуникација со претседателот на владата, може би со некој други имало така, со овој нема така. Да, и дали нидовте на разбирање од нивна страна? Апсолутно да, нормално, тоа се пари на европските даночни обврзници, не се само пари на македонските даночни обврзници. Се направи промена? Прифатија да се прави промена? Не, апсолутно не идоа на разбирање на сите овие аргументи и понатаму диалогот заедно со бугарската страна ќе се одвива во Брисел на високо ниво, процес кој што ќе го фасилитираат Европската комисија. Добар ден, јас имам две прашања до премиерот Мицковски. Првото прашање ми е во однос на ЕСМ. Во една прилика споменавте дека има сериозни индиции за криминал во ЕСМ. Што е откриено досега и што ќе направите вие по однос на ова прашање? Па во овие неколку часа управен одбор, се уште не можеме да излеземе во јавноста со докази цврсти, бидејќи само неколку часа се би рекол, помалку од еден ден новиот управен одбор во АДСМ, но индиции за огромен криминал има, верувајте, и многу скоро од денеска ќе бидат тие индиции во јавноста потврдени со докази и ќе има одговорност. Второто прашање ми е во однос на инвестициите. Споменавте дека фирма со име Ipsotec ќе инвестира во Македонија. Па ме интересира дали станува збор за британската фирма за вештачка интелигенција со седиште во Лондон, но и во Дубај и Сингапур. Не. Може ли повеќе детали? Не, зборував за германската компанија која што веќе објави своја инвестиција и фирмата која што ги помина оние по закон необходни процедури и мислења, доби од Комисијата за заштита на конкурентност позитивно мислење и веќе се очекува да во периодот кој што следи во месец септември да отпочне таа инвестиција со Камен Темелник. Примере, две прашања. Знам дека се брзате, но ако можете одговорете две се. Нема проблем. Што е со Отворен Балкан? Еден од подобрите проекти на минатата влада. Дали ќе го продолжите, бидејќи беше многу добро прифатено од бизнисмените со кои што знам дека сте во добри односи со економската, со бизнес комората, често се среќавате. Дали побара од вас да помогнете тој проект да продолжи? И второ прашање, како да се реши, премиере, проблемот со загадувањето во државата? Народот има многу ниска свест за екологија, диви депонии на секаде. Се биле во Охрид овој период, буквално секој паркинг е дива депонија. Како да се реши тој проблем, да се зголемат казните, да се казнува повеќе, има ли чаре за тоа? Поврзано со првото прашање, секоја регионална иницијатива која што може да додаде вредност е добра иницијатива и нормално дека ние ќе треба да ја разгледуваме таа иницијатива со стратешките партнери и со нив да разговараме, иако морам да признам дека оваа иницијатива има многу недостатоци. Затоа што јас секогаш го поставувам прашањето доколку една од целите нова иницијатива е брз проток на луѓе и стоки, тогаш прекуграничен брз проток, тогаш би сакал да ја знам границата помеѓу двата партнера во овој проект, односно Србија и Албанија, каде е. Би сакал да знам каде се наоѓа таа граница, за да има брз проток помеѓу двете држави. Така што мораме работите да ги гледаме реално. Јас би сакал да фантазирам за прекрасна идилична состојба на Балканот, кај нас, во регионот, во Европа, но не е таква реалност.
Ако веќе имаме таков тип на иницијатива, тогаш таа треба да е комплетна, а вака како што е не е комплетна, и на крајот од денот целта на сите држави од регионот е членство во рамките на Европската унија. Нема побрз проток на луѓе и стоки од тоа кој ќе ги немаме границите кои што за жал денеска постојат и кои за кои што за жал уште денеска ние спориме каде се ноѓат во регионот. Што се несува до второто прашање, јас се согласувам со вас. Треба многу да се работи на едукација, на зголемување на свеста на граѓаните, но истовремено и треба многу да се вложува во оние комунални предпријатија, во оние организирани депонии, каде што ќе може сметот да се одлага, а потоа истиот тој смет да се преработува и од него да се произведува дури и електрична енергија. И таков тип на регионално поврзување на општините имаме, и таков тип на регионални депонии имаме. За жал, поради недоволната комуникација во минатото, некои од општините, граѓаните во тие општини со право протестираат и викаат што е сега, ние ќе бидеме депонија на 10, 15, 20 општини, па зошто кај нас некој оди на друго место? И тука се создава револт. И сега, ако вие им презентирате на тие луѓе пример, дека во центарот, да речеме, на еден прекрасен град, како Виена има таква депонија, со таква технологија, тогаш, бидејќи немаат доверба во вас, бидејќи велат сите политичари се исти, лажат, манипулираат, не ја говорат вистината, немаат доверба ником вас. А ние работиме за да ги залечиме сите оние пропусти и недостатоци од минатото. И ќе работиме со луѓето и ќе се трудиме колку можеме. Дали ќе успееме, изборите ќе кажат. Дали сме успеале, одговорот ќе дојде на изборите. Видете, со казнената политика не се добива ништо. Со казнената политика само гневот се зголемува. Свеста е важна. Ако свеста ние и разбирањето на работите ги промениме кај луѓето, тогаш ќе можеме да дојдеме до посекувањето резултат. Јас не сум фан, простете, на казнена политика. Не сум од оние кои што мислат дека со казни ќе направиме подобар квалитет на нашиот живот. Само уште еден детал да околу подкупот, бидејќи не ве слушнав тоа да го кажете, дали имате поднесено пријава во ВМВР, во обвинителството, бидејќи спомнавте за кој дел, која фаза? Јас и тоа ви го кажав, дека сите оние институции кои што треба да бидат информирани, се информирани, нормално, дека тоа не оди транспарентно, не оди тоа со докази, не оди тоа преку документ во кој што ние ќе се подпишеме, се знае дека тоа е канал за комуникација, совет и така натаму, но сум доволно искусен за да наслутам дека целта на соговорникот е таа за која што говорев.